бирачкиот список може да се прочисти. И тоа може да се направи во релативно краток рок. Многу експерти со кои ние сме се консултирале, кои ги ажурирале избирачките списоци, овој документ е многу важен и тој се ажурира секој ден. Она што ние откриваме во изминатите неколку години е намерна злоупотреба, манипулација, криминално извртување на овој документ, за да се постигне поинаков изборен резултат од оној што би бил кога таквото искривување не би се случило. Тоа сѐ остава некаква трага, како што кажа и претставничката на Специјалното јавно обвинителство неодамна, нема криминал што не може да се открие. Да ја парафразирам. Значи, сѐ тоа има траги, електронски траги, административни траги, бидејќи фалсификување на избирачки список не е мала работа. Тоа бара инволвирање на многу луѓе, на цели служби и има повеќе постапки. Со политичка волја. Значи, или пак, уште попрецизно, со тргање на политиката од Државната изборна комисија, ние можеме да очекуваме ефикасно, брзо и солидно, доста солидно чистење на избирачкиот список за многу краток период. Се работи за тоа дека избирачкиот список во овој момент е во канџите на политиката. Кога ќе влезе во рацете на правото и на експертизата, тогаш тоа може за кратко време, па нека бидат и одмори, мислам, период на одмори, не е проблем да се прочисти.